повторно се враќаме во нашата училница, повторно имаме час со истата учителка, но овој пат часот е за четврто одделение по општество. Наставничке, што имаме за овој час? Така, во следните минути исто така ќе проследиме обработка на една наставна цел од наставниот предмет општество, посветена на учениците, овој пат на четврто одделение од наставната програма за четврто одделение. Наставната содржина е фирми и предпријатија. Така, ајде да видиме. Сте слушнале за фирми и предпријатија? Да, сме слушнале. Много, нели? Што е целта? Треба да научиме кои основни поими и што е значењето на фирмите и предпријатијата. Значи, основните поими за фирми, предпријатија, компанији, сега, нели? Да. Поново како? И кој е нивното значење, нивната улога во општеството и воопшто во економскиот живот на едно населено место? Да се подсетиме, прво треба нешто. Ајде. Може? Да, може? Да, да. Ајде. Економскиот живот на луѓето во населените места зависи од стопански и нестопански дејности. Ние знаеме кои се стопански, а кои се нестопански дејности. Стопански дејности се тие каде што имаме производство на материјални добра. Таму во тие дејности каде што се произведува нешто. Како ги делиме? Може да прочитаме? Ајде, повели. Како ги делиме? Еве, стопанските дејности ги делиме на... На индустрија и рударство. И на? И на земјоделство. А земјоделието се разгранува на многу свој... На многу повеќе други. Така, на многу свој... Да ги прочитаме гранките од земјоделството. Имаме лозарство, лов и риболов, шумарство, сточарство, полјоделство и овоштарство. Така. Дали со нешто да се бавеле од овие. Наставничка, ве кажам дека овој викенд јас ќе садам цвекиња и ќе садам одредени зачини. Зеленчок, одреден зеленчок. Пролетен зеленчок. И тоа ќе влегува во земјоделство, во полјоделство. Во полјоделство, браво, Ана. Значи, ти веќе ќе примениш една стопанска дејност. Така, браво, Ана. А нашето другарче? Еднаш се обидов риболов, ама немам трпение ја за таа работа. Тоа е хоби. Тоа е повеќе како хоби. Хоби, да. И немам трпение така да не е ни хоби. Така. Ајде, одиме понатаму. Еве ги нестопанските дејности. Може да ги прочитаме, ги знаеме. Ајде. Имаме просвета, здравство, сообраќај, трговија, угостителство и туризам. Така. Од сите овие нестопански дејности, која дејност најмногу ви се допаѓа? Просвета. А, така. И туризам. Затоа што учествувате сега во ваква емисија и затоа најмногу ви се допаѓа. Ова просвета? Просвета. Па, не. Не? Не, јас учам, гледат, имам научари од што читам цело време. Така, добро. Значи, да. Добро, сепак таа е една најубава нестопанска дејност. Се сложуваме. Што е предпријатие? Значи, рековме целта од наставната единица да научиме што е предпријатие и што е фирма. Фирма е работна организација во која што работат многу луѓе, се нарекува фирма. Дали тоа е со помалку или повеќе, битно да е некаква организација каде што се врши некаква дејност или работа. Што е предпријатие? Фирма во која што се изведуваат разни дејности, значи се гради, се произведува и така натаму, тие спаѓаат во предпријатија. Во предпријатија. Така е. И сега поново, нели рековме дека се викаат... И компанији? И компанији. Така. Ајде, идеме понатаму. Е сега, во овие стопански и нестопански дејности, во овие фирми и предпријатија, работат многу луѓе со различни професии. Која е вашата професија моментално, да видам? Водители. А, така, тоа сакам да го слушна. Шоу бизнес ентертејмент. Вие сте моментално се бавите со професијата водители во најгледаната ТВ-училница. Така е, така е. Еве различни видови на професии. Може да набројуваме, да им помогнеме на учениците четврто одделение да набројат? Ајде. Првото е доктор, па полиција, па градежник. Работник и така градежен натаму. Работник. Е сега, бидејки, значи, во населбите,
луѓето работат. Така остваруваат економски приход. Има различни дејности, меѓутоа дејностите за работа зависат од местото, односно од природата, односно од богатството на местото. Тие работат во многу институции. Кои се институции, да повториме? Училиште, градинка, телевизија, градинка, пошта, полиција, банка. Така. И така натаму, и така натаму. Значи, луѓето остваруваат некаква дејност и работа во различни видови на институции. Е сега, таму каде што земиштето е рамно, каде што има низина, нормално дека луѓето работат и изведуваат повеќе, се занимаваат со земјоделие и нормално работат во такви фабрики каде што има преработка на земјоделски производи. Дали вие сте посетили некаква фабрика за производство на земјоделски производи? Да, сум го немал тоа задоволство. Да, тоа задоволство сте го немале. Добро. Да одиме понатаму. Да го имате, го да имаме. Посетите, ете така. Ви благодарам на совета. Ете така. А таму каде што местото на живење на луѓето е во Рицко-планински предели, тие претежно се занимаваат нели со рударство. Е, таму не сакам да одам. Така, да, и ние не сме ги однеле нашите ученици, се надевам дека следна прилика ќе имаме можност да ги однесеме во така посета е на рудник. Е сега, освен тоа што има големи фирми и предпријатија, има некои помали работилници, ги велиме за најчиски работилници. И таму луѓето работат. Да. Така, е сега, кои се тие? Еве ги, имаме ги илустрирани чевлари, така, бравари, златари, фризери, кројачи. И така, има така некои натаму доста наши традиционални занаети, меѓутоа има и некои сега што се посовремени. Да. И таму луѓето работат и имаат своја различна професија. Исто така, луѓето работат и во трговија, рековме тоа спаѓа во нестопански дејности, работат во маркети, продавници, шопинг центри, трговски центри, нели, така натаму. Меѓутоа, оние краишта, каде што се богати со природни убавини, луѓето таму претежно се занимаваат со туризам. Каде сакате најмногу да шетате? Еве го имаме Охрид. Охрид е прекрасно место, така, да се сме биле често пати во Охрид. Така натаму сме били и на други места, Македонија, нашата татковина изобилува со прекрасни природни богатства и места за посета. Да, е точно. За да може да одиме од едно место на друго, потребен е развој на собракеот, за да се изградат многу патишта и улици. Исто така и многу луѓе работат во оваа нестопанска дејност. Така. Е, сега мала помош да наброиме фирми и предпријатија. Овде има алкалу и Европа, најмногу дечињата ја сакаат, затоа што се произведуваат бомбончиња и чоколади, нели? Алкалуид, да. Производство на лекови, кои други фирми ние вака ги знаеме? Предпријатија, фирма. Не ми текнува во моментов ни една фирма. Сарага Компани. Добро. Тоа е фирмата на моите родители. Петро. Да, може. Мак Петро. Со што се занимава? Со дистрибуција на дистрибуција на нафта. На нафта, добро. Нашата македонска радиотелевизија со што се бави, која е незината дејност. Тоа е нестопанска, така? Така е нестопанска и се бави со производство и продукција на содржина емисии, за на емисии, така е, од така различни области. Не заврши нашето слайдшоу? Не заврши, да, слайдшоу. За домашна работа имаме да наброиме колку можеме повеќе фирми и предпријатија, ама битно е да ја знаеме и нивната дејност и работа, со што се занимаваат. Одлично, одлично, наставничке. Ви благодарам на соработката. Ви благодарам многу. Ние завршивме со овој час. После ова ќе одиме со следниот час, но прво еден мал джингл, па да се вратиме во нашата ТВ-училница.